Попладнево Лепа Брена пристигна во Штип. Најпознатата југословенска пејачка беше на прием кај градоначалникот Илчо Захариев. Veoma sam ponosna i srećna što sam jedna od retkih, naravno, pevača. Многу сум горда и среќна што сум една од ретките пејачи кои се повикани на оваа специфична традиционална манифестација Пастремалијада. Сакам да ги поздравам сите граѓани и да ги повикам вечерва да дојдат и заедно да пееме и да се забавуваме. Sve građane i da večeras dođu svi, da zajedno pevamo i da uživamo i da se zabavljamo. Од општината се надеваат дека настапот на Брена, заедно со другиот дел од музичката програма, ќе ги задоволи барањата на сите посетители. Верувам дека вечер Лепа Брена со нејзиниот бенд и другите музички звезди ќе направат одлична атмосфера и ние сме среќни што можеме на нашите сограѓани, но и граѓаните на Република Македонија, но и на гостите од Република Бугарија и од Република Србија да им пружиме вечер во големо задоволство. Инаку, традиционално секоја година, пред или по настапите на манифестацијата Пастремалијада, музичките звезди кои се дел од неа имаат прием кај штипскиот градоначалник.